Демир Хисар ја продолжува традицијата за научно истражување и афирмирање на научните наоди поврзани со манастирот Свети Јован Крстител во селото Слепче, кој што важи за духовен, книжевен и уметнички центар. Со таа цел денеска во Демир Хисар започна втората меѓународна научна конференција на тема Манастирот Слепче и поствизантиската уметност на Балканот од 16-тиот и 17-тиот век. Со свои научни трудови учествуваа експерти од Македонија, Србија и Бугарија. Втората конференција е посветена на манастирот Слепче, но сега сместен во еден поширок контекст на поствизантиската уметност во Македонија и на Балканот од времето на 16-тиот и 17-тиот век. Тоа е време, усушност, и најголемиот подем на манастирот во доцниот среден век, така да сметавме дека ова е како една тема значајна и во елаборација не само на вредностите што ги поседува манастирот од тој период, него и општо од уметноста на Демир Хисарско и се разбира пошироко на Балканот. Конференцијата е поддржана од Општина Демир Хисар како дел од традиционалното културно лето, кое оваа година вклучува голем број настани и заради што Демир Хисар е прогласен за град на културата. Од утре започнува и летната школа, во која што една недела ќе се истражува тематика поврзана со манастирот. А од утре, од 7 до 14, почнува и летната школа. Имаат пријавено учество научни работници, професори од научни институти од Бугарија, Србија и секако од Македонија. Ова научна конференција и летната школа се дел од културното, односно од проектот Град на култура. Знаете дека Општина Демир Хисар во 2018 е прогласен за Град на култура. Во тој склоп имаме некаде околу 60 настани од областта на културата, во кои спаѓаат и овој денешната меѓународна конференција. На конференцијата присуствуваше и митрополитот Петар, кој посочи дека научната конференција е значајна, бидејќи покажува дека во обработуваниот период во западниот свет немало изразено чувство за култура. Тоа било период кога низ војни културата се уништувала, а не се создавала. Еве ние сега да се потрудиме и да види, да се утврди, да се докаже дека пред многу други народи сме биле многу покултурен народ, многу духовно понапреден и така натаму, и дека во денешно време кога ни се оспорува нашето национално постоење и нашето културно постоење, е најзгоден момент да се афирмира тоа и да се покаже, докаже на самото место, не со желба и намера да се унижат другите, туку напротив, да се утврди нашето вистинско постоење, нашите вредности на полето на културата и уметноста на македонскиот народ во нашата земја. Стојановски нагласува дека како резултат на меѓународната научна конференција традиционално се издава и зборник на трудови. Од денешната работа ќе излезат многу научни трудови, спомна професоро, не само за територијата и подрачјето на Македонија, туку Бугарија, Србија, дури и од Албанија. Јас му посакувам срдечно добре дојде на учесниците. Финансиска поддршка од Општина Демир Хисар е обезбедена, секако и од Министерството за култура на Република Македонија, и се надевам дека и понатаму и наредните години ќе имаме организирано вакви меѓународни конференции со уште поголем број. Министерството за култура втора година поред ја поддржува научната конференција во Демир Хисар. Па ние сме горди што втора година поред го финансираме овој настан. Истовремено сме горди што и овој настан допринесува во афирмацијата на Демир Хисар како град на културата 2018 година. И Министерството за култура во таа насока има уште ред настани што се предвидени да се случат. Како дел од културната програма на општината, ова лето во Демир Хисар ќе се организираат дури 60 на културни настани.